Почитувани сограѓани, локалната власт во општина Центар, предводена од градоначалникот Саша Богдановиќ и Советот на општина Центар, континуирано работат за подобрување на животот во општината. Согласно последните измени на деталниот урбанистички план за населба Пролет, предвидена е површина за изградба на нова детска градинка која им е најпотребна на жителите на ова маало. На местото на постоечката месна заедница Корчаген, ќе може да се изгради градинка со површина на парцела од 1992 метри квадратни и површина за градба од максимум 1334 метри квадратни, а развиена површина од 2668 метри квадратни. Предвидовме двојно повеќе зелени површини од она што беше предвидено во досегашниот детален урбанистички план. Површината под јавно зеленило е тројно зголемена, односно од постоечките 4283 на 12.811 метри квадратни во однос на претходните планови. Тоа зеленило го опфаќа постоечкото зеленило, заштитното зеленило, но и неколку нови помали зелени површини кои не беа предвидени во досегашниот детален урбанистички план. Со изградба на ново паркиралиште на две нивоа, полунадземно и полуподземно, ќе се реши проблемот со недостаток на паркинг места во овој дел на општина Центар. Истиот ќе се простира на површина од 1635 метри квадратни по ниво и испланиран е на начин со кој што нема да се нарушува видикот на станарите и жителите во неговата околина. Ова е четвртиот детален урбанистички план од вкупно 31 за кој што Советот на општина Центар досега расправаше. Сите останати детални урбанистички планови ќе се ревидираат и претправат согласно потребите на граѓаните, а пред се обрнувајќи внимание на исполнување на основните параметри за хумано живеење во општината. Општина Центар е на прав пат и ќе продолжиме да работиме во интерес на нашите сограѓани.